За секоја болка има лек, освен за она за која не се знае од што е предизвикана. Малку е неразбирливо да не искористиш терапијата која ти е во рацете и наместо лична, мачнината да стане национална. Во тој момент, јас, и покрај тоа што не знам што ми се случуваше во организмот, можете да замислите, решив дека е подобро сепак да не правам скандал, значи не го направив јас скандалот и гафот. По тој аспект нема ништо скандалозно ни во именувањето на главниот преговарач за членство во Европската Унија. Тој авансно најавува дека употребата на другиот важен символ на државата нема да му создава никакви тешкоти. Напротив. Ако има некој кој верува дека албанците некогаш некаде ќе отпеат денес над Македонија се раѓа, тој има сериозни проблеми со прецепцијата на реалноста. Реалноста е таква какво што е, иако прелесно кажаните зборови стануваат тежок тек околу вратот. Скандирањето и чукањето в гради во еден миг предизвикува ефект, ама во следниот, како консеквенца, се појавуваат модрики. And yes, indeed, this is my first public appearance since I'm here at the United States as Prime Minister of my country under the Fresh Agreement North Macedonia. Мислите дека јас во моите говори ќе ја употребам таа нова придавка, нема да ја употребам. Еве ви кажувам отворено. We are talking about the new name, my country North Macedonia after the Prespa, previously Republic of Macedonia. That's why we are talking about institutions with the new name. I've been presented here as a Prime Minister of North Macedonia. Се разбира, придавката не беше кажана на македонски, што може да се смета како оправдување. Особено што и онака нема учебници на странски јазици, па новите генерации нема ни да поставуваат прашања. А гледајќи само филмови, ќе биде кој разбрал, разбрал. Жив е јазикот, знаете, децата и од сериите почнуваат да го учат. Поентата е да разбираат и да зборуваат, не да учат граматика на страниот за нив јазик, именки, заменки и така натаму. Размената на зборови е важна, ама најбитно од се, во секоја комуникација, е кој ќе го има последниот збор. За мир во куќа е најважно понекогаш, а со помалиот владин партнер редовно, да се премолчи. Но факт е дека, за жал, колегите се обидуваат да го копираат Дуј. Всушност, се враќаат на еден принцип на дуизација, кој што за нас е минато, или барем мислиме и сметаме дека е минато. Што се несува да знам, мислам дека малце не се некомотни, мислам дека треба да се да ги преиспитат нивните политики за нивното добро. И на крајот. Функционерите умеат да си го коригираат своето однесување, ама не и платите. Па наместо гредата во своето, ја споменуваат раската во туѓето. Имам една колешка, која што доаѓа од Кавадарци по потекло и вели, јас сакам да одам и да работам во Кавадарци како кустос и да земам 72.000 денари плата во Кавадарци, не знаат кај е музејот. А не па да влезат или нешто друго да направи, како оди во Кавадарци, оди во Кафана. Културата некогаш беше на маргините. Сега веќе не е, па дури ни кафанската. На здравје!